Добиточниот пазар во Облешево не личи беспрепознатливиот крупен добиток, кој секој вторник по правило привлекува најголем број сточари и трговци. Забраната за промет со крупен добиток поради појавата на болеста син јазик, која е раширена главно во Беровско-Струмичкиот крај, летово го остави празно пазариштето поради што значително е намалено присуството на сточари и трговци од источниот дел на државата и пошироко. И денеска овде тргуваа само одгледувачите на свиња и прасиња. Па видите, пред известно време ние добивме информација од Министерството за ветеринарство дека има појавено некој сив јазик, што го вика, тоа се појавило во источен дел на Македонија. Видете, го нема во Кумановско, тај дел е незастапен. Поради што е ситуацијата, не знам дали поради службите или како е, ние добивме информација дека нема да функционира известен период, се додека не добиме нова најава за пуштање на крупна стока. Иначе ситна стока се може да се донесе, значи прасиња, свиња, што викаме ние, дел од јагниња. И бидејќи поради оваа ситуација, ветеринарните служби не издаваат сертификати, значи луѓето не може да ги одјавуваат своите животни на крупната стока збора. И така да не знам до кога ќе биде ова, значи информациите стигат ностоп преку јавните гласила, така да луѓето никој си го прата тоа. Ние не можеме да информираме бидејќи нели не сме надлежни за таа работа. Сето оно што го добиеме како информација, не го информираме тука на луѓето што се присутни. Блокираниот пазар практично секна дел од изворите на приходи на Облешевското јавно предпријатие и на неколку фирми кои главно прометот го прават од пазарџиите. Затоа и апелираат до надлежните ветеринарни служби да ги согледаат состојбите и да влијаат за создавањето на услови за непречена трговија со крупниот добиток, пред се говеда, телиња.